беше убаво. Навистина ви посакуваме се најубаво во новата година, а особено за пожитните празници. Среќна нека ви е 2016 година на сите, од учениците на гимназијата Кочо Ратсин. Ја покануваме професорката Мимоза Костовска да ви се обрати. No, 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 this is not the end. Listen, please. Everybody is invited now. Before we go, I would like to say thank you. Antonio, thank you very much. I love you. I love all my kids, but... Сена јубава новата година. Среќен Божич. Среќни празници. Овие деца, ова гимназија продолжува понатаму, а овие што доаѓаат ќе дојдат тука на оваа сцена. После ова, да замолувам сите да повелите горе во фоајето, имаме хепенинг, професорките по англиски јазик Веле Христина, по македонски јазик Веста Павлова и Карамаркова Цветанка ве покануваат на нашиот базар. Сите горе. Thank you very much. Happy New Year. All the best. All the best in this new 2016.